претставник на АРИК. Доделување на државна земјиште. Последниот договор, тука не честитки за сите, да ги поканам. Почитуван заменик претседател на владата, почитуван министер за земјоделие, почитувани потписници на договорите, добре дојдовте во владата, почитувани присутни, почитувани претставници на медиумите. Денешното потпишување на првите договори за доделување на државно земјиште под закуп над 3 хектари е уште еден показател на нашата цврста заложба да креираме политики кои ќе придонесат за модерно и европско земјоделие. За прв пат државата доделува државно земјоделско земјиште под закуп, за кое што земјоделците и агробизнисмените имаат можност, освен за примарно производство, да подготват и бизнис план за преработувачки капацитети. На овој начин го заокружуваме синџирот помеѓу примарното и финалното земјоделско производство и креираме услови за конкурентни производи со повисока додадена вредност. Тоа е исклучително драгоцено за државата наша. Вкупната инвестиција на сите 20 прифатени договори изнесува 11 милиони евра. Износ кој што се вложува во следните 5 години во инвестициски проекти за винарии, кланични капацитети, млинови, оранжерии и откупни центри. Она што е најважно е дека преку овие инвестиции во земјоделската преработувачка индустрија ќе се создадат услови за обезбедување на сигурен пласман на земјоделските производи, решавање на проблемите со вишоците, како и отварање на нови работни места. Ова е и бруто домашно производство. На тој начин, значително ќе се придонесе и за рамномерниот регионален развој, а со тоа ќе се подигнат и стандардите за производство во земјоделството и ќе се доближат нашите до европските. Овие нови инвестиции во земјоделството и заинтересираноста за овој оглас покажуваат дека Владата на Република Северна Македонија во овој сектор создава поволна бизнис клима. Довербата на земјоделците и на агробизнисмените за инвестиции во земјоделството се зацврстува. Тоа за нас како влада претставува дополнителен мотив да продолжиме со креирање на ефикасни политики во интерес на земјоделието. Развојот на земјоделството е еден од приоритетите на Владата на Република Северна Македонија, како сектор кој има значаен удел во економскиот раст и е еден од столбовите на македонската економија. Преку континуирана и силна поддршка за земјоделството, градиме силна економија која отвара шанси за сите. На самиот крај, дозволете ми да им честитам на присутните потписници, но и на оние кои ќе ги потпишат договорите во следните денови. Ви посакувам успешна реализација на сите, на инвестициите ваши, и ова нека биде мотив и за сите други заинтересирани земјоделци да аплицираат на следните огласи и да започнат свој сопствен бизнис. Искрено, од мое име и од името на целата влада, нека ви е честито, со среќа и сметајте и понатаму на вашата влада. Благодарам.